Започна првиот уписен рок на факултетите и академиите на Универзитетот Гоце Делчев Штип. На 12 факултети и три академии ќе може да се запишат вкупно 5390 студенти, од кои 3172 како редовни, 1208 редовни со кофинансирање и 1010 вонредни студенти. Пријавувањето на кандидатите во првиот уписен рок ќе се одвива и утре и задутре, 13 и 14 август. Кандидатите преку веб страницата на УГД www.ugd.edu.mk ќе можат онлајн да ги следат ранг листите и своето место на нив, а официјалните резултати, односно решенијата за упис од првиот уписен рок, ќе бидат објавени на 21 август. Запишувањето на примените кандидати од првиот уписен рок е на 24 и 25 август, кога ќе се реализира и вториот уписен рок.